Добро утро секое утро, почитувани гледачи. Ова утро јас сум во Ново Лисиче со убава причина, местото од каде што се израснати и родени многу звезди на естрадното небо, а едни од нив се дефинитивно и браќата Некстајн, Стефан и Мартин. Стефан, Мартин, добро утро. Знам, јас веќе ве научив. Добро утро. Како сте? Добро, дали се наспавте, кажете? Нормално, да, ние слегнуваме малце порано, не скитаме многу навечер. Така да, наспани сме, ранобуци сме, денеска во 8 саат останавме со Бајле, така да тоа е вообичаено за нас и тоа е. Имаме и придружба со вашите миленици, како се викаат? Ова се вика Зафија викаме, иначе Зафирчи е правилно име. Сакавме да викаме Бранджелина, меѓутоа беше, Бранджелина. Да, беше зафатен од Анджелина Джоли, Бред Пит, нели? И остана за Фирче. Така, тука сме во Ново Лисиче, со причина нели тука живеете, колку години ме интересира? И ова се вика Блекис, те че забори да кажеш, да. За мојата збор. Па во Ново Лисиче сме од мали, тука се, нели, тука пораставме, тука ние прво живење, така да, нели, место на раѓање, место на... Така, кога веќе зборуваме за почетоците, тука сте се родиле, започнавте како рокери, а сега правите преработки на традиционални народни македонски песни, па да ви кажеше некој пред десетина години дека токму ова ќе го правите, што ќе кажевте? Ја мислев ќе речеш пораснавте како рокери, завршивте како кучкари. Не. Добро. Уште еднаш само... Започнавте како рокери, сега правите традиционални македонски народни песни. Да, па добро, со годините дојде и зрелоста, дојде и друг правец во музиката, други интереси. Ова што го работиме сега дојде изненадно, љубов према една песна, од таа песна ја излез Јоргио и после таа песна искочи се вроди нели, и останатите песни. Тоа се слушам кај шумачумите нешто ќе те питам бабо и последната Јовка Кумановка. Ќе го заокружиме цела оваа работа со еден албум. Така да мислам дека кон крајот на не кон почетокот на 2020 и слушателите ќе видат и ќе слушнат нешто целиот албум тоест. Така, ги спомена веќе трите преработки кои поминаа одлично. Јовка Кумановка веќе колку е десетина дена, веќе бори над 300.000 прегледи, дефинитивно тоа е бројка за почит. Ајде да ве прашам, од каде идејата, зошто токму Јовка Кумановка? Па зашто? Затоа што станува збор за проект кој што, ете, годинава град Куманово прави 500 години Куманово, јубилеј, и добивме покана од градоначалникот Максим Димитриевски да обработиме оваа песна која што нели кумановци многу ја сакат, кумановскиот град или кумановскиот народ многу ја сака, и верувам дека со нашата обработка ќе оживееме не само кај кумановци, но воедно ќе оживееме и кај македонскиот народ кој што можеби има подзаборавена оваа песна, така да станува збор за јубилејот на градот, за тоа е обработката. И еве следниот месец ќе настапиме пред кумановци со голем концерт или настап као Некстајн, нели, од еден саат ќе ја чујат и во живо, во цубент ќе дојаме, ќе ја чујат во живо како звучи Јовка Кумановка премиерно, и се надам дека ќе биде се како што треба. Не само што песните се одлични, вие одлично ги пеете, туку и спотовите дефинитивно фаќаат око. Колку е потребно да се подготвите за еден таков спот, 4 песни, 4 спота би кажал захтевни? Па еве, почнавме 2014-та, сега сме 2019-та, значи за 4 песни ни биле потребни околу 5 години. Тоа покажува дека навистина се работи за навистина тежок материјал и треба сето тоа што го работиш да биде издржано и да се даде време. Така да најбрзо ни искочи Јовка Кумановка. Еве, ќе се надевам дека во иднина ќе го убрзаме тоа темпо, меѓутоа мора да сватат и слушателите дека ова се проекти што и песни што бараат време, бараат внимание малце повеќе и затоа нели ние толку ги работиме. Так. Имаме една интересна информација, ќе ме потврдите или можеби е лажна, дека за снимањето за Ја излези Ѓурѓо, нели првата песна, сте подготвувале за јавење на коњи дури 8 месеци. Па не, за Ја излези Ѓурѓо, затоа што таму не јававме коњи. За нешто ќе те питам бабо и за шумите. Кај слушам кај шумите спотот, слушам кај шумите, не се подготвувавме, едноставно првпат се качивме на коњи, јававме како да сме јавале
кузна колку време. Меѓутоа за нешто ќе те питам баба, ја се спремав подолг период, околу еден месец, не осум месеци. Да, бев на часови во конјачкиот клуб Бравадос. Ми помогна многу експресно да се спремам, затоа што и малце не газеше времето. Така да последниот галоп го направив многу јако. Одлични сте. Кажете ми сега дали ќе ова, дали ќе продолжите вака или нешто ќе видиме и ваше? Ќе продолжиме вака, дефинитивно, како што кажав, албумот треба да искочи, а Господ знае последното што ќе биде. Едноставно сакаме да го истуркаме тоа со големи концертни промоции, со колку ќе трае ќе видиме, зависност колку нели публиката сака да ги слуша тие песни. Така да после тоа се разбира дека се враќаме на она што сме го почнале пред ова и многу позрели по ово. Ме интересира, спомнувате албум, може ли нешто да откриеме колку песни ќе се содржи албумот? Ово план ни е 8 до 9 песни, ќе видиме. Убаво избрани, ги бираме внимателно да видиме која песна би била и следен сингл. Меѓутоа сакаме со самиот видеозапис и самата песна да го издадеме целиот албум на таа промоција, ќе видиме како ќе успееме. Пак ќе кажам, тешко се работи на овие песни, меѓутоа ќе дадеме напор и ќе завршиме. IQ пред еден месец околу ја објави преработка на Јано Мори. Дали се сметате за трендсетери, за некој што започнал нов тренд и дали сметате дека и другите естрадни уметници треба да прават како вас? Па не се сметаме за трендсетери. Добро е што IQ обработиле таа песна, тешка песна, меѓутоа у свој стил, во свој аранжман, и тоа е за пофали, нели, секогаш кога сакаш да бидеш иновативен пред другите, да бидеш поиновативен. Мислам дека треба секој артист да си го бара својот пат на свој начин. Ние го најдовме на некој свој начин, затоа што не ни беше наметнат, едноставно душа ни даде да ги направиме овие песни. Така да, кој сака нека прави авторска музика, кој сака нека обработува песни, ние пак сепак ова го правиме со цел за да се задржи културата и традицијата на македонскиот народ. Така. И сметам дека помагаме преку овие обработки некој да се врати тој дух. Дефинитивно тоа го правите. И како за крај на овој разговор, јас би ве прашал по оние два солистички концерти, ако не се лажам и тоа, дали ќе имаме трет, дали ќе најавите такво нешто? Ќе има дефинитивно, тоа ќе биде со овие македонски песни, каде што публиката ќе ужива, меѓутоа уште рано да се збори. Оставаме простор прво да го сработим албумот, а потоа да правиме концерти. Јас ќе ви се заблагодарам, ќе ви посакам убав ден и добро утро, исто така и на гледачите на Алфа ТВ.